Со едноминутно молчење во чест на загинатата млада дизајнерка Фросина Кулакова започна денешниот марш во Кочани. Бидејќи овој саботен марш за ангелите е за вистинска правда и за сите млади кои ги загубија животите поради системски пропусти и незаконско работење. Затоа оддаваме почит и за трагичната смрт на Фросина, која го загуби животот во сообраќајна несреќа, истакнаа родителите и блиските на загинатите во Кочани. 36-ти марш за ангелите во Кочани. Родителите на загинатите и нивните блиски повторно побараа одговори од надлежните до каде е истрагата за осомничените полициски службеници. Доста е. Веќе предолго ОЈО-ГОК ја влече постапката што започна на 12 јуни 2025 година. Месеци слушаме дека е во завршна фаза, а одлука нема. Во трагедија од вакви размери секое доцнење е неправда. Бараме рок, одлука и одговорност. Нема да дозволиме овој случај да стане уште една затурена папка. Ќе бидеме тука додека правдата конечно не биде испорачана. Правдата што доцни не е правда. Ова е главната порака на денешниот марш кој се одржа во знак на подршка за тужените млади сограѓани. Имено синот на газдата на Пулс, каде загинаа 63 млади луѓе, поднел приватна тужба против демонстрантите во Кочани, кои еден ден по трагичниот настан во дискотеката му го демолираа кафулето, кое пак се наоѓа во трговскиот центар во градот, локација која патеме и втора точка на застанување на толпата на секој одржан марш за ангелите. Како е возможно лице поврзано со трагедијата со 63 жртви, кое е дел од истрага или се споменува во јавноста како осомничено, слободно да оттуѓува имот, без судска забрана и без јасна контрола на потеклото на средствата? Ова е системско, легитимно прашање и не се однесува на лична критика, туку на еднаквост пред законот. Освен барањето неселективна правда за загинатите и повредените во катастрофалниот пожар мака мачат со повредите. Граѓанската иницијатива Сапорт Кочани соопшти дека државата наплатила над 2,2 милиони денари персонален данок од средствата собрани преку донации за помош на настраданите во пожарот во кочанското кабаре Пулс. Со цел помошта да стигне таму каде што е најпотребна, одлучено е 123 лица да добијат по 15.968 денари, а 19 лица по 45.992 денари, соопштуваат од Сапорт Кочани. Инаку во трагичниот пожар во кочанското кабаре Пулс, животот го загубија 63 лица, а над 200 беа повредени.